Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Дали Заев и Филипче потпишале отпис на 2000 тони жито само затоа што Љупчо Николовски имал грант во фиока за мамас на Заеви? Дали Заев и Љупчо Николовски склучувале договори во 4 очи за местење на тендери? Исто така, кои други грантови тендери биле добивани и доделувани, а се поврзани со истово ова трио? Почитувана македонска јавност. Кога се спомнува зборот корупција, првата асоциација е СДС, Заев, Филипче и Љупчо Николовски. Власта на Заев, Филипче и Љупчо Николовски меѓу јавноста е позната како најкорумпираната и најкриминалната власт во историјата на Македонија. Љупчо Николовски своевремено, освен министер за земјоделие, беше и вице-премиер за борба против корупција. Но наместо да се бори против истата, тој по насока на неговиот ментор Заев ја создавал и бил активен чинител на истата. Дека станува збор за корупција се јавува фактот што по отписот на 2000 тони жито од стоковите резерви на државата во вредност близу 800.000 евра, кој е подарок од Заев и Филипче кон Љупчо Николовски, веќе следната година тој му возвраќа на Заев со грант од Агенцијата за ИПАРД во вредност од 1,4 милиони евра. Добитник на овој европски грант е фирмата Тргопродукт на Заеви, односно познатиот бренд Мамас. Уште посомнително е тоа што во тоа време овој грант од 1,4 милиони евра бил втор најголем грант во историјата на ИПАРД програмата. И ова не е единствен ваков случај и затоа го повикуваме обвинителството да го истражи ова до крај. Сега е шансата на обвинителството да се покаже, да отпочне постапка по допрен глас и да ги провери сите овие сомнежи. А додека Филипче ги разрешува сите околу него, освен тој самиот, нека одговори до кога ќе ја држи функцијата председател на СДС само за да му одоволи на Заев и на нивните бизнис интереси. Ви благодарам. Доколку имаме прашања, повелете. Како оценувате потегот на председателот на СДС на Венко Филипче да ги повика да си дадат оставки сите членови на извршниот одбор, заменик председателот, подпредседателите? Дали според вас ова ќе се отвори простор за демократизација на опозицијската партија? Благодарам на прашањето. Се додека Филипче бара одговорност од другите, членови и на извршен одбор и подпредседатели и генерални секретари, а тој не поднесе оставка, партијата ниту ќе има кредибилитет, ниту ќе има легитимитет. Прво треба да се почне со оставка на председателот на СДС Венко Филипче. Благодарам.